Денеска, Комисијата за одбележување на значајни празници, датуми и личности во општина Прилеп одржа состанок на кој дневен ред имаше разгледување на сите пристигнати предмети за доделување на награда 3 ноември. Во номинација за наградата имаме во три области. Едната е за животно дело, награда плакета и награда диплома. Во номинација на наградата за животно дело имавме четири пријави и за наградата за животно дело ја доби Душко Најдовски, дипломиран инженер-архитект за достигнување во областа на архитектурата. Награда плакета. Како третоноемвриска награда ја добива Културно-уметничко друштво Мирче Ацев во областа ветерани за меѓународното промоција на културната вредност на општина Прилеп. Мотоклубот Синови на Громот, МС, за промоција на мотокултурата и за хуманитарни активности. Детската амбасада за сите деца во светот, за децата, мислам, како грижа за сите деца и за децата во цел свет. Издружението Рома СОС за едукација на ромското население. И наградата за, како диплома, третоноемвриска награда, ја добиваат Василе Димески, достигнувања во областа на литературата, Александар Стојковски за врвни достигнувања во алпинизмот и трчањето на меѓународно ниво и Миле Спирковски за промоција на и одржување на родната куќа на Блаже Конески. Некој друг може без да знае дека Без да знае си ги поднесуваат во група на граѓани. Гордана Лушич, хирург во областа на медицината. На мермер, да, веројатно менаџментот, да. Расчистено, оти едното би требало како да. Јас така Логички, мислам, да. Да. Може и тоа треба да се префрли во друго. Коста Шеќеровски.